Денес на 9146 субјекти исплативме вкупно 5,5 милиони евра субвенции за производителите на овошје, и тоа јаболка, сливи, круши, вишни, цреши, јагоди, малини, капини, аронија, боровинка, дуњи, мушмули, јапонско јаболко, бадеми и лешници. Иако на средбата со одгледувачите на овошје, а пред се со јаболкарите, која имавме во изминатиов период како една интензивна соработка, ние ветивме дека овие субвенции ќе бидат исплатени до 30 март, направивме навистина огромен напор сите вработени во агенцијата во овој период да го скратиме времето и парите, односно средствата кои им се неопходни за изведување на агротехничките мерки во нивните овошни насади, стигнат што побрзо за него, до ними и исто така да можат во овој период да се подготват за новата реколта. Исто така сакам да кажам дека со денешната исплата ги реализираме сите барања кои ги имаа производителите на јаболка. Односно, претходно ги прифативме барањето за продолжување на мерката на дополнително субвенционирање од 3 денари до 30 јуни годинава, а овозможено е времетрањето на мерката која што беше по барање на самите производители. Исто така, со оваа одлука се очекува да се откупат дополнителни 30.000 тона јаболка, кои што се нови 90 милиони денари за производителите на јаболка. Во новата програма за директни плаќања за 2019, по препораките од Европската Унија, дополнителната субвенција од 3 денари по килограм индустриско јаболко е трансформирана во нова мерка во која ќе се субвенционира по површина, и тоа во зголемување на самата субвенција од 39.000 денари по хектар на 50.000 денари по хектар, со тоа што овоштарите имаат и дополнителни 15% зголемување за подрачја со ограничени можности, односно подрачја кои што се наоѓаат над 700 метра надморска висина, и таа субвенција за развојните категории ќе изнесува 57.500 денари по хектар.